Акио Тојода ја напушти должноста главен извршен директор и претседател на Тојота. Гледајќи наназад, овие 13 години беа период на борба за преживување ден за ден и тоа е моето искрено чувство, рече тој. Сепак, 66-годишниот автомобилски ентузијаст нема да отиде во пензија. Тој преминува на местото претседавач на одборот на директори. Неговата функција ќе ја потполни Коџи Сато, кој моментално е бренд директор на марката и претседател на Lexus и Gazoo Racing. Соочувајќи се со низа предизвици, Тојода ја спроведе компанијата основана од неговиот дедо низ патот до најголем светски производител на автомобили. Секогаш во првите редови и немајќи влакна на јазикот, ќе остане запаметен по тоа што гласно го кажуваше тоа што го мислеше, често предизвикувајќи бура во автоиндустријата.